мислам дека во Македонија повеќе темата не се изборите. Иако 90% од зборувањето е за избори. Темата во Македонија сега веќе е правната држава. И мислам дека за секој паметен е јасно дека изборите се второстепена тема. Таа може би изгледа атрактивно, може би се турка во од страна на особено на власта да биде да е наметната тема и така натаму. Јас за тоа и сум пишувал. Гледам дека повеќе не е брзината на изборите, туку постановувањето на правната држава всушност темата во Македонија. И гледам дека они странциве се разбира и со некакви разбирања на домашни контексти, се обидува да направат барем една институција врз која што ќе може колку толку сигурно да се нагази. Тоа е во специјално обвинителство. За да тргне од негде ка институционалната реконструкција на обштеството. И ова одлагање на изборите што им се случи на ВМРО, иако тоа беше една унилатерална, билатерална одлука на самите нив, јас мислам дека и 5 јуни во таа смисла е датум кој што се повеќе станува дури и неважен. Како растат овие проблеми со кои што сме соочени, навистина станува неважно дали на 5 јуни ќе има избори, бидејќи ние имаме друг проблем. Нашиот проблем се е една комплетно окупирана, детално окупирана институционално окупиран систем кој што има огромен проблем да застане на некакви здрави носи. Прво, сите удари кои што ги доживеа политички Груевски наназад година дена, не се заради неговата желба да направи било што позитивно во Македонија демократски законски аспект. Значи, Груевски година и повеќе наназад влече потези кои што се изнудени. Изнудени се од една проста причина кои многумина не ја гледат. Груевски нема мнозинство во парламентот. Да тој имаше мнозинство во парламентот, самиот, тој ќе можеше на поинаков начин да ја води политиката. Видите, тоа мнозинство мора да го прави со коалициони партнери. Тој практично е цело време во една ситуација да тоа што ветува не може да го исполни, бидејќи ветувањата не може да ги спроведе, затоа што просто нема начин како тоа да ги спроведе. Таа коалиција се дуја една комплексна работа. Тој самиот внатре во собствената коалиција, од кај што излегува неколку души, но доволно души за да практично му се растори мнозинство. Во таа смисла, да се вратам на прашањето за роковите, тие се беззначени. Тие рокови си ги поставува он самиот. Нема нигде во пржино рок дека на 25-ти секако мора да има таму. Има ни за услови. Еве го падна тој рок. Истото е со 5 јуни. Мислам, можеме ние да они да се договарат едно друго на крај, доколку ние на вистина не успееме да консолидираме некаков избирачки список минимум. А ја не знам како ќе успеете вие за 2-3 недели, бидејќи колку што ја разбирам, тоа треба да се случи до некој април. Но... Јас ви велам дека на крајот ВМРО ќе се изненади. Они може да не разговарат за медиумите, така нели они за све не разговарат, но тоа ќе сетнат и ќе разговарат на медиумите, а не е исклучено да се случат работи и без нивни разговори. Затоа што ве враќам на првата поента, немаат они мнозинство во парламентот за да може да диктираат политичката агенда. Според тоа ВМРО, гледате, ВМРО цело време практично води една во суштина губитничка, бидејќи нема што да прават луѓето. Јас ги разбирам нив. Вие кои ќе дознаете во вторник каков ќе би биде извештајот на европско-американските експерти за кои што ќе го соопштуваат во недела, вие најглупата стратегија да му кажете на премиерот технички да си оди дома у пробиште, у Пекчево, кај е пробиште. Значи, најпаметна стратегија е на 5 дена пред тоа вие да излезете да барате одлагање на изборите. Кога веќе знаете дека извештајот ќе биде таков како што биде. А не премиерот да се доведува во бившиот премиер Груевски, да се доведува во една скандалозна ситуација, у два по полноќ пак лажовити пресконференции да држи, у кој што вика, еве, ние прифативме и ако... Па тоа се изнаслушава. Кој ќе тргнете од жолтите комбиња пресконференциите до денеска, он држи само такви пресконференции. Кој се што ќе каже држи, не држи ни 24 сати. Така што дали ќе има преговори за медиумите, мислам дека веќе тоа не е прашање на ВМРО. Да се паметни, тоа би било многу прашање на ВМРО. И они би требало да влезат, да учествуваат во тоа, бидејќи на крајот се однесува и за нив. Но не сум сигурен, ја не викам дека постои формула лесна за тоа, но на крајот на краиштата ќе профункционира правната држава како што почне функционира. Можете да ја пресретнете со одлука на Уставен суд за аболиција или да се обидувате да ја пресретнете. Можете да ја пресретнете со измислени контра обвинувања. Тоа се све причини. И тие држат по толку, по 15-20 сати. Следниот ден веќе
Така што, како да ви кажам, јас инаку не мислам дека, дека медиумите може да се средат на, на преговарачка маса меѓу партиите. Она што би очекувал еден минимум е да се направат некакви симбогични одлуки во врска со МРТВ и со Агенцијата за медиуми. Тоа може, кои ќе бидат врзани за кадрите таму и за некакви формалности, ако во смисла контент на некаква избалансираност и така натаму. Но инаку медиумите во Македонија се така стручно разбиени, значи треба години, не само пазарот, но и системот да се обнови. Оти пазарот е само еден дел од системот. Ние, ако доживееме реституција на некаква демократија во Македонија во догодно време, ќе треба да се покрене сериозна расправа во која што самите медиумски работници треба да водат расправата што да правиме во законска смисла, во односот на државата кон медиумите, во пазарна смисла, во финансиска смисла. Тоа се низ прашања кои што ќе мора со години да ги разговарам. Каде во кој закон да се вметне корекција, кој артикул да се покрене така натаму. Сега за медиумите треба да се случи ова, со МРТВ нешто да се случи со агенцијата. Тоа е моја видување. Но поентата ми е дека може ВМРО што сака да збори, ама веќе тие не ја диктираат политичката агенда во Македонија. И мене ми се чини тачно ова со Тетене, кој ни ќе потонат верувајќи дека ова се заговор против нив.